Граѓани што деновиве во поштенските филијали плаќале сметки за курсеви за странски јазик, за храна во училиштата или за други воншколски активности, биле непријатно изненадени од провизијата од 70 денари по сметка. Нивните реакции следуваат и поради фактот дека до пред еден месец за истите сметки им биле наплатувани по 35 денари провизија, а и не биле известени за промената. Денес платив четири сметки за двете деца и се шокирав кога ми побараа за провизијата дополнителни 280 денари. Тоа е огромна непланирана ставка од домашниот буџет. Реагираат гледачи на Телевизија Стар. Од Пошти, високите провизии ги објаснија на следниов начин. Акционерско друштво Пошта на Северна Македонија во име и за сметка на Халк Банка од АД Скопје преку своите поштенски единици врши повеќе услуги. Плаќањето сметки и други режиски трошоци е во висина од 35 денари, додека висината на провизиите за уплати кон буџетски установи е во зависност од износот што се уплаќа. Одговорија од Пошти.